дневниот ред што ни беше понуден од страна на председател на управниот одбор и управниот одбор на ИСОС, понуден без никакви материјали, без никакви припреми, без никакви предходни согледување од страна на надзорниот одбор за да може нели ние да одлучиме онака како што треба да одлучиме. Фрливне дневниот ред и прифативне нов дневен ред со две точки, втората нормално секогаш е разно, а првата е трет пат поднесување на иницијатива за разрешување на председателот на управниот одбор, меѓутоа сега и на управниот одбор на институтот. Ние сакаме се што е во овој институт да си поднесе одговорност, да се тргне и нормално после да се дојдат нови раководни лица се, нови лица на овие одлучувачки функции, а после дали има правен начин и кој е правниот начин да се смена дури овие 50 членови на собрание или пак ако сакаат луѓето може, пошто може луѓето вика не се секирате, ќе ви избереме пак. Значи, ако сакате, пак изберете ги или не ги изберете. Меѓутоа, ти да донесеш цел институт од 8.000 членови со огромни финансиски средства на ниво на небаре ова сега е некое здружение за љубители на птици, па ќе се распуштаме, ќе се самораспуштаме една работа. Значи, правниот основ, кој го знае, го знае. Кој не го знае, ќе треба да го научи.